Што претставува за вас поимот радикализам? Радикализмот за мене претставува радикални промени. Radikalizmi për mua është ideologji, për ta mbrojt veten nga një vend që është kundër meje. Кога незадоволствата со одредени состојби во општеството ќе досегнат критично ниво, тогаш општеството е подложно за појава на разноразни екстремни идеи, ставови, идеологии, движења, и тоа отприлика она што подразбирам јас под радикализам. Diçka keq. Radikalizmi për mua është kur dikush beson ose mbështet pikëpamjet ekstreme. Молчењето. Радикализмот за мене е исконска промена. Радикализацијата влијае само на маргинализираните заедници. Не е точно. Радикализацијата може да влијае на поединци од различни заедници и потекла, вклучувајќи ги оние кои не се маргинализирани. Радикализмот е само прашање поврзано со младите. Jo, nuk është e vërtetë. Радикализмот може да влијае на поединци во различни возрасни групи, вклучително и возрасни и постари лица. Радикализацијата е секогаш резултат на религиозен екстремизам. Други фактори не можат да придонесат за радикализација. Не е точно. Радикализацијата може да произлезе од различни фактори, вклучувајќи ги социоекономските разлики, политичкото разочарување и социјалните поделби покрај религиозниот екстремизам. Постои единствено решение или пристап за спротивставувањето на радикализмот. Jo, nuk është e vërtetë. Спротивставувањето на радикализмот бара повеќеслоен и нијансиран одговор, земајќи ги предвид различните фактори како што се образованието, ангажманот на заедницата, економскиот развој и решавањето на основните причини. Справување со радикализмот е единствено одговорност на органите за спроведување на законот или владините агенции. Не е точно. Справувањето со радикализмот бара колективни напори од заедниците, поединците, граѓанските организации, образовните институции и различни засегнати страни, покрај улогата на органите за спроведување на законот и владините агенции. Штом се радикализираат, поединците не можат да се рехабилитираат или реинтегрираат во општеството. Не е точно. Со соодветна поддршка, интервенција и програми за рехабилитација, поединците кои биле радикализирани може да имаат можност успешно да се рехабилитираат и реинтегрираат во општеството. Сите ние имаме колективна одговорност во борбата против радикализмот. Секој од нас игра значајна улога во создавањето безбедно и инклузивно општество. Ајде да ги предизвикаме нашите сопствени предрасуди, да ги разбиеме стереотипите и да негуваме емпатија и сочувство во нашите заедници. Со промовирање на правда, еднаквост и можности за сите, можеме да ги ублажиме факторите што можат да доведат до радикализација. Запомнете, радикализмот не познава граници. Тој влијае на сите нас без разлика на нашата возраст, раса, религија или социјален статус. Но заедно можеме да создадеме свет ослободен од сенките на радикализмот, каде што секој поединец може да напредува и каде што преовладуваат единството и почитта. Заедно можеме да направиме разлика.